Почитувани гледачи, ги следите вестите на Канал 8. Добре дојдовте. Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата во координација со надлежните служби при општина Кочани ја реализираа превентивната кампања "И јас и ти сите сме пешаци". На случајните минувачи им беа поделени едукативни материјали. Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата во координација со полициски службеници од полициската станица Кочани ја реализираа кампањата "И јас и ти сите сме пешаци". На локацијата кај градскиот плоштад, стручните служби разговараа со граѓаните во насока за зголемување на сообраќајната култура кај пешаците, почитување на сообраќајните правила, прописи и сигнализација, а беа поделени и едукативни материјали. Пешаците се најмасовната и најзагрозената категорија на учесници во сообраќајот. Токму затоа денес им посветуваме поголемо внимание одовде од местото викано Градски пазар или плоштадот, каде што сакаме да ги насочиме во однесувањето во сообраќајот, да ги поучиме, да ги посоветуваме и да им поделиме пропаганден материјал заедно со едукативниот материјал од Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, советите од Министерството за внатрешни работи и од учениците од Гошо Викентиев. Според анализите на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и од светски искуства, најчести причини заради кои пешаците страдаат во сообраќајни незгоди се непочитување на сообраќајните правила и прописи од нивна страна, поминување улица надвор од пешачки премин, претрачување преку улица, користење мобилни телефони или слушалки и многу други фактори. Кампањата "И јас и ти сите сме пешаци", освен во Кочани, се спроведува и во други градови во државата, а ја реализираат Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, Министерството за внатрешни работи и Факултетот за безбедност од Скопје. Вториот регистриран случај на западно-нилска треска е во Кочани. Пациентот заразната болест ја добил при туристичко патување во Тунис. Институтот за јавно здравје од Скопје потврди дека вториот регистриран случај на заболен од западно-нилска треска е од Кочани. Пациентот се заразил при туристичко патување во Тунис кон крајот на минатиот месец. Се работи за 34 годишен жител на Кочани, кој на 7 јули добил покачена телесна температура, изнемоштеност, болки во мускулите, главоболка, пошто колабирал, а со возило на итната медицинска помош бил пренесен во општата болница со проширена дејност во Кочани. Изготвена била епидемиолошка анкета за заболеното лице од надлежен епидемиолог од Центарот за јавно здравје во Кочани. 2 дена подоцна пациентот бил препратен на инфективното одделение при клиничката болница во Штип. Со серолошко испитување е добиен податок за присуство на антитела кон причинителот од вирусолошката лабораторија при Институтот за јавно здравје, односно потврдено е заболувањето западнонилска треска. Пациентот бил хоспитализиран во клиничка болница Штип во периодот од 9 до 15 јули и е испишан во добра здравствена состојба. Податоците при епидемиолошкото истражување од надлежен епидемиолог од Центарот за јавно здравје во Кочани се добиени од пациентот, матичен лекар, инфектолог и медицинската документација. Во периодот од 24 јуни до 1 јули, заболениот бил на туристичко патување во Тунис, каде забележал комарци во поголем број и бил каснат од комарци, иако користел репеленти во поголем дел од периодот при престојот. Во извештајот од Институтот за јавно здравје е наведено дека во регионот на Кочани исто така било забележано присуство на комарци. Согласно информацијата од надлежниот епидемиолог, спроведена е редовна дезинсекција. Во текот на оваа година пријавени се вкупно 2 лабораториски потврдени случаи на западно-нилска треска во државата. Првиот случај, што исто така е импортиран, беше регистриран во април кај жител на општина Василево на територијата на Центарот за јавно здравје во Струмица. Жителите на улицата Ѓорги Пулевски во Кочани најавија граѓанска непослушност ако не се покрие десниот магистрален канал во нивната населба. Жителите на улицата Ѓоргија Пулевски во близина на поранешната дневна нега во населбата Усова Чешма реагираат поради небезбедната околина во која живеат, а што ја предизвикува десниот магистрален канал од хидросистемот Брегалница.
Длабокиот и широк канал што поминува непосредно до нивните дворови и куќи не е покриен и соодветно заштитен, поради што е секојдневна закана и опасност од несакани последици. Кракот од улицата е широк колку да помине едно возило и покриен е со гребан асфалт. Импровизираните сообраќајни приоди до живеалиштата поминуваат преку каналот, а состојбата со години не е променета. Жителите повеќе пати испраќале и писмени и устни барања до надлежните локални и државни служби за средување на состојбата и покривање на каналот, но досега немало никаква реакција. Сами луѓето си правија огради сами, со жица, плетат, пустат, штурат. Никој не е дојдел да види што е како пријавуваме у водостопанство преку нив е каналот. Така. Опасно? Опасно, многу е опасно. Опасно е многу. Не смеам дете кој ми дојде на гости, ја трчам по него. Наместо да гледам родителите, да и пригодам, јас трчам по децата. На школа одат у металната, па одат од тука па Малина и така. Мостови сами си прави. Никој не ни помага. Што ќе ми помага? Да дојдат и плаци, да се покрие канал. Само тоа е проблемо на населението тук. Не само на нас, и на горната улица, децата од горната улица да ваѓат. Наваму играци, со точкови одат. На последната седница на Советот на општината, во вид на советничко прашање, беше доставено ново барање до општинските служби да изработат проект и да побараат дел од парите што владата ги ветува како финансиска помош за локалните самоуправи во државата. Во спротивно, сами ќе се организираат и ќе применат порадикални мерки. А водени од вербата од предизборните ветувања на премиерот Мицкоски дека ќе обезбедат пари за решавање на инфраструктурни проблеми во општините, бараме од соодветниот сектор или како и да се вика во општина Кочани да изработат проект со кој ќе аплицираат и добијат средства за решавање на овој наш деценијски проблем. Значи, освен што бараме да ни се обезбеди пристап до нашите домови, за кои сите до еден имаме платено комуналии, исто така бараме да се покрие каналот, кој вака отворен е потенцијален убиец и за нас и нашите деца. Сметаме дека овие наши проблеми требало одамна да се минато, но ако и сега не наидеме на слух од надлежните, најавуваме граѓанска непослушност, протести и блокада на работата на општината. Ова наше барање во најбрзо време ќе биде подкрепено и со петиција од сите кои што живееме на оваа улица. Непокриениот дел од десниот магистрален канал што поминува низ овој дел од населбата е со должина од околу 500 метри. Потенцијалната опасност што тој ја предизвикува е зголемена во ноќните часови поради недоволната осветленост на околината. Жителите овде се надеваат дека општинските служби сериозно ќе го сватат барањето и ќе подготват проект со кој ќе побараат државна помош за решавање на повеќе деценискиот проблем. Локалната самоуправа на Зрновци ќе аплицира проекти во вредност од околу 10 милиони денари на повикот кој што треба да биде распишан на почетокот на септември од страна на владата. Градоначалникот на општина Зрновци, Борчо Коцев, ги истакна проектите за кои ќе аплицира за добивање финансиски средства во висина од околу 10 милиони денари од страна на владата. Паричните средства што ќе бидат наменети за општините ќе бидат префрлени на сметките на локалните самоуправи, откако тие ќе достават проекти и точно ќе се знаат за кој проект колку средства ќе бидат наменети. Ќе аплицира реконструкција на главниот цевковод во село Зрновци, изградба на локален пат Мородвис Гробишта и изградба на локален пат во село Видовиште Друмов. Општина Зрновци секогаш е подготвена со проектна документација, односно како со стручната служба изминатиот период имаме изготвено преку 30 проектни документации во висина од околу 115 милиони денари. Инаку, во општина Зрновци со предвидениот рок и со континуирана динамика течат градежните активности за реализација на проектот Тротоарна улица и Линденска,
како и изградба и асфалтирање на локалниот пат Зрновци-Мородвис и улиците Филеристов и Никола Карев. Четворица професионални пожарникари од територијалната противпожарна единица Кочани учествуваат во гасењето на пожарот на планината Серта од неготинска страна. Пожарникари од територијалната противпожарна единица на Кочани се наоѓаат на планината Серта, каде што учествуваат во гасењето на пожарот кој неколку дена беснее во овој крај. Поддршката од Кочани е со едно теренско возило и четворица професионални пожарникари. Кризниот штаб на општина Неготино на состанокот што го одржал на 17 јули донел одлука да побара помош од други територијални противпожарни единици како интервенција од воздух поради непристапниот терен каде што не може да се интервенира со луѓе и механизација. На состанокот присуствувале и министрите за внатрешни работи Панче Тошковски, за одбрана Владо Мисајловски, директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Ангелов и по насока на владата и на премиерот Христијан Мицкоски се поставени контурите за действувањето против пожарите. На терен се и припадниците на армијата на Република Македонија, Министерството за внатрешни работи, воздухопловиот пријателските земји на Македонија. Формиран е регионален кризен штаб со седиште во Кавадарци, со кој раководи градоначалникот Митко Јанчев. Почитувани гледачи, со временската прогноза го завршуваме и ова издание на вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.